Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот е владина организација чија основна функција е промоција на туристичките ресурси и капацитетите на Република Македонија на меѓународен план. Основната цел поради која и беше основана оваа агенција е привлекување туристи во Македонија и промоција на земјата како уникатна туристичка дестинација. Затоа, кои се основните надлежности на оваа агенција, основана од владата на Република Македонија, како и колку таа може да придонесе во унапредувањето и промоцијата на Македонија како специфична или дури можеби и уникатна туристичка дестинација, во наредните минути од програмава, почитувани слушатели, ќе разговараме со господин Јордан Трајков, директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот во Македонија. Господин Трајков, јас ви посакувам добре дојде во нашето студио и благодарам што одвоивте време за овој разговор. Благодарам што ми покаривте. Па еве на самиот почеток од разговоров, кажете ни, кои се надлежностите на Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот во Република Македонија? Па самото име на агенцијата ги опишува и нашите надлежности. Значи, ние се грижиме да ја промовираме Македонија како туристичка дестинација во светот. Значи, кон цел свет е нашиот целен пазар. Од друга страна, исто така пак се грижиме и да го поддржиме развојот на туризмот. Се што значи поддршка за развојот на туризмот. Значи, тие два збора што ги имаме во името на агенцијата всушност и го опишуваат, ја опишуваат и нашата дејност. Да, значи да се поддржи, но не само толку, туку и да се развива туризмот во Македонија. Еве, летната туристичка сезона е веќе на прагот во смисла на подготовки за посоодветно и поорганизирано пречекување на потенцијалните туристи. Може ли да го слушнеме вашиот став околу тоа колку Македонија како земја е навистина атрактивна туристичка дестинација и што прави оваа специализирана агенција за промоција на нашата земја во оваа насока? Лично сметам дека туризмот е најперспективната стопарска гранка во Македонија, кој што може да ни донесе решавање на двата најгорливи проблеми. Прво, невработувањето и второ, дефицитот во платниот биланс со странство. Секој економист ќе се сложи со мене дека тие се двата најголеми проблеми. Туризмот може да ги реши тоа. Значи, Македонија има потенцијал да стане одлична туристичка дестинација. Јас кога го опишувам состојбата со туризмот во Македонија, на шала со другите колеги од некои поразвиени земји, велам дека ние сме во градинка во моментот. Но исто така велам и дека брзо учиме и дека се надеваме дека брзо ќе ги поминеме основната школа, годините на основната школа. Со цирка 380.000 туристи, што ги имавме во 2012 година, мислам дека сум во право кога велам дека сме во градинка. Македонија има потенцијал за многу повеќе. И токму затоа владата има решено да формира агенција специализирана која што ќе работи на промоцијата на Македонија и на поддршката на туризмот. Ако не се промовираш, нема ни да продадеш. Оти во шумата од информации, луѓето нема да те препознаат, нема да те најдат. Така ќе одат на некој друго место. Значи, во ерата на глобализацијата мора едноставно секоја земја да се промовира. Дури една Шпанија, дури и Америка, што е голема туристичка дестинација, нели? Мора да се промовира, така и Македонија. Значи, чекорот да се формира една ваква агенција и да се стават пари позади тоа е правилен чекор. И тоа го покажува и растот што го имаме од година во година. Значи, од како е формирана агенцијата негде конкретно 2008 година, од 2009 година па наамо континуирано се зголемува бројот на туристи. Во 2011 зголемувањето беше двоцифрено и во 2012 исто, во проценти двоцифрено беше зголемување во однос на претходната година. Јас очекувам тој тренд да продолжи. Со тоа што од оваа година, значи од 2013 година, ингеренциите, односно буџетот на оваа агенција е драстично зголемен, така што сега веќе можеме нешто посериозно да направиме во областа на промоцијата.
Ние за овој буџет, дека ќе ни биде зголемен, лани на влада доставивме барање, негде во април-мај, и веќе владата негде до септември ја донесе одлуката дека ќе имаме зголемен буџет оваа година, така што тоа ни даде нас можност да се припремиме многу подобро. Затоа што, ако летната сезона почиња негде крајот на април, значи мај веќе е летна сезона, се рачуна, не можеш да тогаш да се припремаш, да, нели? Да, јасно. Значи мораш понапред да се припремаш. Така да ние имавме доволно време да се припремиме и со гордост можам да кажам дека во она што значи саемско представување, како сезона што почнува од 1. јануари па до 31. март, ние одработивме 12 саеми. Предходната година имавме 5 и така. Значи сега со поголем буџет одевме на саеми многу поспремни и на повеќе саеми, но и на поголема површина на дадените саеми, со подобро представување. Исто така имавме и промотивни материјали нови, спремно, и за прв пат, може би, настапивме со промотивни материјали кои се на јазиците од кои што се говорат во земјите кај што се представуваме. Mm-hmm. Па така во Германија бевме со промотивни материјали кои се на германски јазик, во Белгија бевме на француски јазик, во Италија на италијански јазик, во Србија на српски јазик, Бугарија на бугарски јазик и така. Така да секаде кај што одевме бевме на јазикот од кој се говори во дадената земја. И имавме навистина иновативни промотивни материјали, за кои што буквално на сите саеми колегите не приоѓа и не честита. И многу од нив кажат дека ова е можеби една од најдобрите брошури, конкретно баш за брошурата, дека тоа е една од најдобрите брошури што било кога ја виделе на саемите. Така што агенцијата, еве, спомнав два аспекти од промоцијата, значи подготвување на промотивни материјали, значи печатени промотивни материјали. Вториот аспект е представување на саемски манифестации, значи на специализирани туристички саеми или така наречени туристички берзи. Наредното е секако, нели, во оваа ера интернет во која што живееме, е интернет презентацијата, а тоа го правиме преку страната macedoniatimeless.com, за која што ги добивме минатата година, ги добивме правата, значи правата сега се кај агенцијата и ние раководиме и управуваме со таа страна. И таа страна секој ден е се подобра и подобра. Исто така во областта на интернетот починиме сега и со работа со социјалните мрежи. Така да, значи, електронската промоција ја имаме опфатено. И веќе од пред два дена имам и тим во тој дел. Радосен сум за таа работа. Потоа е работа со туроператорите, значи тоа веќе не е обраќање на широка публика, туку тоа е директно таргетирање на туроператорите кои што треба да постават нели тури за Македонија. Нивно носење во Македонија и шетање низ Македонија на тури за запознавање, да се запознаат со Македонија. Тоа е исто така дел од нашата работа. Понатаму е исто така и носење на многу ваши колеги од светот, новинари, кои што ги носиме овде, ги контактираме во различни земји и им велиме дојдете да ви ја покажеме Македонија. За возврат очекуваме, нели, тие да напишат, да кажат убав збор, да направат сторија за Македонија. И тоа е можеби и најевтинајот начин на промоција. Она што за 5 дена што ќе дојде еден добар новинар од познато списание или од позната медиумска куќа, значи 5 дена со него пуштаме водични из Македонија, ги покажуваме убавините на Македонија од аспект какво што новинарот сака. Mm-hmm. Но често пати некои новинари се повеќе ориентирани кон природа или кон активности во природа, адреналински спортови и така. Да. Други пак новинари има кои се повеќе заинтересирани за култура и историја. Ние, значи, знаејќи го каков е медиумот и какви се интересите на новинарот, во која област е, правиме такви тури из Македонија, специализирани, значи, скроени по мерка, така да кажам, за дадениот новинар. И потоа он, кога се враќа, нели, во својата домицилна земја, односно во матичната куќа, не представува нас. Така да тоа е нешто што исто така го работиме.
и мислам дека ова е еден навистина мощен добар начин за промоција на Македонија и како земја и како туристичка дестинација, бидејќи еве како што рековте од една страна е ефтина варијанта, а од друга страна претпоставувам дека стигнува до поширока читателска публика, нели? Да. До повеќе луѓе кои што би можеле да се информираат. Да, и не изгледа како платена реклама. Да. Значи да. Изгледа како информација што не се наметнува, меѓутоа да. Те става во ситуација да размислиш. Едно лице на, или неколку лица на Македонија презентирани од доживувањето, личното доживување на новинарот. Така да тоа е доста, доста интересно и на тоа исто така обрануваме големо внимание. Еве сега, после сајмските, оние од јануари до марч, имавме 12 манифестации, фактички сега во април и во мај нас ни доаѓаат дузина новинари у различни групи, од различни земји. Така да грото од работите сега во април и мај ќе ни биде токму тоа шетањето на новинарите низ Македонија. За во мај и јуни веќе да шетаме и тур оператори, но тие тур оператори ги шетаме со цел да им ја покажеме Македонија, а се надеваме тие да постават тури тек наредната година. Значи во туризмот ништо не се дешава преку ноќ. Да, значи мораш утре, така. Мораш да мора да работиш, се работи, мора долгорочно и во континуитет да се работи. Така да, тоа е горе-доле она што го работиме во делот на промоцијата на Македонија. И сега за секој од тие ставки можеме и понашироко малце да одиме. Она што сакав, што може би требаше на почеток да го кажеме, дека кога одиме во таа промоција, одиме со првен со едно испитување на пазарот и ги гледаме бројките, нели? И врз основа на тоа велиме кои ни се целни пазари. Значи, целиот свет е голем, ние немаме толку многу пари. Светот го делиме на три круга. Прв круг ни се земјите од Балканот, под кој што ги разбираме и Турција, и Словенија, и Романија во тие земји. Регионот, во да. Поширока смисла. Вториот круг ни се Европа без првиот круг, а со вклучени Русија и Украина. И третиот круг на земји ни се се што не спаѓа во првиот и вториот круг, со тоа што од третиот круг на земји таргети ни се големите земји, од кај што има логика да се трудиме нешто да правиме, а тоа се пред се Америка, Канада, Австралија, се повеќе доаѓаат во обзир и нели Кина, Индија, Јапонија особено. Така да, кога приступуваме кон некоја стратегија, одиме со стратегија за дадена земја. И исто така имаме увид и логистиката. Значи, како некој ќе дојде кај нас? Тоа е многу, тоа е клучно. Да. Джабе се промовираме, ние еве да отидеме да се промовираме во некоја земја, од каде што човек за да дојде до Македонија мора да смени 3 лета. Значи, тоа е абсурдно. Да. Затоа се многу битни авионските линии, затоа е многу битно пак она што го прават колегите од Министерството за транспорт да придобијат што повеќе летови од и за Македонија. Оти логистиката во туризмот игра клучна улога. Е се, затоа и нашиот акцент оваа година е на првиот круг. Ако приметите кои земји кажав во првиот круг, регионот... Тие што можат да стигнат и со собствени возила. Да, со собствено возило или со автобус, а да не му прави тоа проблем. И затоа, со јако зголемен буџет, сепак е скромен буџетот, ние го насочуваме малце повеќе на земјите од прв круг и морам да кажам дека 65% од туристите доаѓаат од тие земји од првиот круг. Така да, нормално, ние како македонци најмногу одиме во Бугарија, Грција, во Србија, во Албанија. Нормално е голема и тие предност, да одат кај своите соседи, тоа е кај нас. Така да, ние акцент ставаме на овие земји во промоцијата, а потоа на земјите од вториот круг имаме избрано неколку земји од вториот круг, не можеме цела Европа да ја покриеме, така да само неколку земји со овој буџет. За до година очекуваме зголемување исто така на буџетот, така да веќе до година ќе ги покриваме успешно и земјите од првиот круг, но и поголем дел од земјите од вториот круг со овие различни маркетиншки активности. Морам да спомнам само и дека во делот на телевизијата и телевизиското представување,
Тука буџетот не е кај нас, туку е во владата и фактички ние тука соработуваме со владата на она што значи презентација на Македонија Timeless спотовите, сигурно сте ги виделе. Значи буџетот за тоа е во владата, додека ние сме одговорни за тоа каде да се пласираат, во која земја да се пласираат спотовите, тоест на која телевизија. Така да и тука покриваме. Значи имаме сетот, буквално сите медиуми покриени. И сите промотивни канали покриени. И мислам дека тоа е начинот на кој што се треба да се оди, затоа што и новите медиуми треба да бидат покриени, но и нели конвенционалните, да речеме, традиционалните медиуми така треба да бидат покриени. Добро, еве го спомнавте буџетот, кажавте дека годинава ви е поголем во споредба од порано, според програмата за работа на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Во Македонија имате предвидено околу 140 милиони денари средства од буџетот за реализација на сите овие планирани активности што предходно ги спомнавте, како што се нели конвенционалните промотивни активности, специфичните промотивни активности насочени кон транзитниот туризам, како и активности за поддршка не само промоција на туризмот, туку и поддршка на туризмот во нашата земја. Сеа би сакала да ве запрашам нешто во насока на промоцијата во оној трет круг што го рековте, нели, на кој што во моментов најмалку работите во смисла на тоа што треба подолгорочно да се работи. Познато е дека Македонија има многу иселеници во нашата диаспора на секаден и светот практично. Дали може бисте размислувале да се, како да речам, ослоните и на тој потенцијал како еден најзаинтересиран дел од промоторите на Македонија? Бидејќи тоа се луѓе кои што потекнуваат од тука и веројатно со најмногу љубов, да речам, и со најмногу искрени чувства би ја промовирале Македонија. Значи, тоа е еден од нашите целни пазари. Значи, нашите иселеници се еден од нашите целни пазари. Нашите иселеници исто така влечат свои другари, свои пријатели, нели, влечат и нивни роднини кои што не се одно од Македонија, така да со тоа го зголемуваат бројот на туристи во Македонија. Но, кога збориме за нашите иселеници, многу битно е и да бидеме реалистични во поглед на логистиката. Значи, оваа година, првпат тие се веќе во можност, да речеме од Австралија, да дојдат со два лета. Да. И со два добри лета. Значи, сега со Fly Dubai, што се отвори линијата од Скопје, значи, сега они многу полесно доаѓаат во Македонија. Така да тоа е подстрек. Така, и за 2013-та ние немавме, јако пак ќе кажем, изголемен ние драстично буџетот, меѓутоа сепак има и многу земји. Сепак ние направивме промоција, кој шо мене ми се чинеше логичка во Австралија, да речеме. Излегувме со реклама во телефонски именик на сите македонци во Австралија. Излегува едно такво списание во Австралија, кој што буквално секој македонец што е во Австралија го држи, го добива. Mm-hmm. И ние и се финансира од промоцијата тоа. Значи, не, бесплатно е за македонци, така да они го добиваат. Така да секој еден може да види, таму имаме една многу убава реклама. Баш вчера ми стигна на маса за ова година, за 2013, значи тој телефонски именик, каде што имаме наша реклама. Така да ги го обфаќаме и тој сегмент. Битно е сега и за Америка, што од некои градови исто така има директни летови преку Истанбул. И добро е исто така што и Торонто преку Истанбул веќе се фаќа на многу добар начин. Така да можеме да ги таргетираме и тие наши иселеници што се во Америка или што се во Канада. А сега пак многу битно со летовите од Малме и од Гетеборг на Визер, веќе многу полесно и оние македонци кои се во Шведска и во Данска, пошто нели Малме е да кажем преку пат на Копенхаген, значи и тие многу лесно ќе доаѓаат веќе во Македонија. Во Холандија исто така. Имаме директен лет, Германија имаме од два града директни летови, така да и тоа е покриено. И сега веќе можеме малце подобро да ги таргетираме нашите иселеници. Иначе, кога немате логистика, тешко е со... Да, многу а сега јасно, мислам дека ќе биде малце по-лесно.
Добро, станува збор сепак и за нискотарифни летови, така што е возможно практично човек да дојде и за еден викенд. Да. Што порано беше. А од друга страна пак со нели со интернет пенетрацијата и со преку социјалните мрежи, пак истите можеш да ги таргетираш, директно да ги таргетираш. Да речеме ако рекламирате на телевизија, тогаш рекламирате на сите, но овака користејќи Facebook, Google Plus, Twitter и така натаму. Се оди понасочено. Значи веќе се таргетираат директно тие луѓе. Така да од една страна олесната логистика, mm-hmm. од друга страна можност за подобра и по паметна промоција би требало да донесе резултат. И резултати, така е. Кога станува за туризмот, кој нели во новото време е секако една од најдоходовните стопански дејности, тоа е терцијална дејност, но ги вклучува и сите останати примарните и секундарни дејности. Забелешките за Македонија се обично дека не нуди услови за висок туризам поради недостигот на сместувачки капацитети од висока и делукс категорија на хотели. Тука е, се разбира во прашање и инфраструктурата. Ние сме земја која нема излез на море, но имаме ли ние како земја сеопфатна и подолгорочна стратегија за тоа во која насока треба да се делува за да стасаме до целта? Македонија да стане посакувана туристичка дестинација за поширокиот регион, за Европа, па еве и надвор од нашиот континент, како што предмалку разговаравме. Добро, во ова прашање ви се скриени повеќе прашања, односно повеќе теми на кои што можеме нели да ги отвориме. Ајде да почнеме од првото, висок туризам. Значи, која е дефиницијата за висок туризам, ако некој ми го каже, ќе го наградам. Значи, туризам што носи јас би одел, многу пари со малку луѓе. Јас би знаете како, еве Црна Гора примерот ако го земе. Црна Гора реши ние веќе ќе се тргнеме од онај масовен туризам, да, или така наречен патлиџан туризам, mm-hmm. и ќе одиме во висок туризам. Да, тоа е значи една стратегија, да. И не успеа. Mm-hmm. Тие таа година која рекоа не, ние прекратуваме своја, ние ќе одиме кон висок туризам, они има пад на бројот на туристи, има пад на приходите. А туризмот е основна гранка во Црна Гора. Значи, поентата тука ми е да треба да не, се користат и туѓи искуства. Да не скакаме некаде само со некоја визија дека еве тоа баш го сакам. Туку да се гледаме реалност. Кои луѓе доаѓаат кај нас, кои се најпотенцијалните гости кај нас што ќе дојдат и едноставно да го понудиме она што по што сме уникатни. Токму на да видиме, тоа и мислев, да. Ајде да видиме по што сме уникатни. Значи ние. Мене кога ме прашуваат во странство кој одме на сајми, држам пресконференција и така натака, некој на ме каже, дајте ми unique selling proposition. Да. Причина зашто би дошло. Единствено нешто, дајте ми зашто. Значи, оно што им го одговарам е следното. Мато ќе го проширам сега за да го објаснам добро. Значи, кога ќе дојде турист во Македонија, замислите, доаѓате во Скопје на аеродромот и одседнувате во скопски хотел. Па вие за 5 минути и веќе имате до вас музеј. За 7 минути имате друг музеј. Да. Значи, историја и култура околу вас. Жива историја и култура околу вас на многу кратки расстојанија од таму кај што седите. Значи, вие не губите време, патувајќи за да дојдете до негде. Не. Току тука е, се е околу вас, ви се догаѓа. Оп, за 15 минути ви веќе се качувате на водно. Планинарите. Да. Па за нечели 40 минути и вие веќе скијате на шапка. За некои 45 минути и веќе вие сте во тиквешијата, пиете вино. Така? Значи, Македонија е мала, ама не може да се доводи. Вене у ние. Mm-hmm. Значи, има толку многу што работи. Што треба да се види? На секој, па, може би не сме свесни, но кога патуваме ние с Македонија, на секој 10 до 15 километри се менува пейсажот. И секоја долина има што да покаже, секоја планина има што да покаже. Така да, со близки патувања, вие можете да откриете богатства. Интересни нешта од различни сфери. Значи, тоа е единствено. Замислите вие да сега да отидете во Аризона. Па вас ви треба 4 саата за да отидете до најблиското нешто, што значи нешто од туристичка гледна точка. Да. Во Македонија, многу кроткато. Значи, како туриста, 7 дена, вие имате концентрат од нешто. Вие не го губите вашето
драгоцено туристичко време, одморот. Да, во патување. Седејќи во автобус, mm-hmm. во Тунис, ајде го кажам, 4 сата се возите во низ пустината за да видите некој камче. Не. Значи, вие 7 дена, 10 дена, колко ќе одлучите да поминете во Македонија, имате концентрат од нови доживувања, од нови спознанија. Значи, тоа не е баш секаде така. Не се наоѓа секаде, точно. Друго, тоа е едната работа. Втората работа е многу битна. Ја сакам да го запознам од сите македонци што ме слушаат. Искрено гостопримство. Значи, искрено гостопримство. Ние сме топол народ. Ние ја даваме душата на гостинот. Значи, тоа го немате. Ево, отидете во Америка, во првата продавница ќе ви се насмее човекот и ќе ви рече How are you? How are you doing? Како сте? Mm-hmm. Ако почнете да му одговарате, он ќе се збуни, он наназад, ќе ей, тоа само го реков за да речам здраво. Da. Кај нас не е така. Кај нас ние сме топли. Го шетам јас еден новинар минатата година и одиме прилепно, Крушево сакав да го однесам нели, во кучите на Тош Проевски. И поминуваме низ Прилеп. И он ги гледа нареден тутен се суши пред стара куќа. Да. Еј, Јордан, стоп, што е ова? А викам, суши ми, резидуваме тутен. Чекай да го снимам ова. Човекот излезе да слико, излегува стара жена од таму, му дава цела бала тутен. Да, на поклон. Ово избуне, што е ова? Му викам, ова е гостопринство наше. Сакаме да ја дадем и душата на... И тоа е тоа уникатното. И он тоа го имаше на секој чекор во Македонија. Он никогаш не бил по-добро примен во некоја земја. И неслучено, затоа оваа година не рангира да, број... Да, добивме трето место. Четврто место беше. Но високо четврто да, место. Да, високо, сепак, наистина. Заради тоа гостопримство. Значи, тоа вие веќе го немате. Ајде нека кажат нашите македонци што биле во Италија. Колку гостопримство доживеа таму? Ако нема секаде во светот, тоа го има кај нас. Така да... Тоа се уникатни работи за Македонија, кои што треба да ги негуваме, но кои што треба да ги истакнуваме. И ние тоа го правиме. Во секој случај. Екотуризмот, спа-туризмот, културниот туризам, винскиот туризам и некои други условно речено, нели, видови на туризам, оти туризмот е туризам сепак, бележат своевиден бум, ако можам така да речам, и полека го заменуваат традиционалниот или пасивниот туризам, кој подразбира само еден пасивен одмор, нели? Што правиме ние во Македонија и што треба да се направи понатаму за подинамичен развој на ваквиот туризам? Или може би да го надополнам прашањето, што правиме ние за подинамичен развој на различните видови на туризам? Добро. Значи овака... Јас дојдов како на позицијата директор на оваа агенција во новември 2011 година, значи веќе тука сум негде година и пол на оваа позиција. Увидов, нели низ маркетинг испитување, дека луѓето одат на различни видови на туризам, значи бараат нешто. Секој со своја идеја што сака од својот одмор да направи. И... видовме и ги одредивме, ги сегментиравме како 16 различни теми туристички. Зошто одите на некаде? Оние што работат во канцеларија многу често одат на лејжер или спа туризм. Едноставно канцеларијата, стресот од работата и така натаму, значи ти треба малце да се релаксираш, да одиш надолу. Има луѓе што одат чисто да ја видат културата. Има луѓе што одат специјално на дадени настани, на пример на мајски оперски вечери. Има луѓе што одат заради адреналински спортови, параглайдинг на пример, или качување по стена. Има луѓе што сакаат да ја дознаат историјата на една земја, да научат повеќе за историјата, така? Има луѓе кои велат не, јас сум во винскиот туризам, јас сакам да ги видам вината на дадената земја. Некои па малце повеќе викат сакам и храната да ја видам. Обично храната и вината се дел од секое патување. Да. Но е посебна тема за себе. Значи ние имаме идентифициран. Некои одат да се коцкаат. Да.
Значи, имаме 16 теми. При што? Најголемата и најшироката е активниот туризм. Активности во природа. И сега таму под сегменти. Маунтбайкинг, планинарење, скијање, лов, велосипедизам, кајакинг и така натки, едрење. Нели? Значи, но тоа е една голема група, активен туризам го вел. Некои па одат само во природа. Едноставно сакат да ги запознаат националните паркови. Значи да, видат флората и фауната. Оди во национален парк. Сакат тоа. Тоа да е исто така една тема. Значи, ние имаме 16 теми и токму по тоа и нашата нова промотивна брошура ја прогласи за најиновативна и најубава. Значи, ние ги имаме на по една страна, т.е. на еден лист, ги имаме 16 теми разработени. Е сега, не можеме да се пофалиме дека сите 16 теми се доволно развиени во Македонија. И поради тоа, моја идеја беше дека нас ни се потребни подстратегии за развој на дадените тематски туризми. Туристички содржини. Значи, владата на Република Македонија има донесено стратегија за развој на туризмот. И по таа стратегија работиме активно. Нели? Има комитет за туризам, кој што лично премиерот го води, и на тој комитет учествувам и јас, но учествуваат и други министри, кои се релевантни, например, министр за економија, министр за екологија, министр за транспорт, министерка за култура. Значи, учествуваат на тој комитет и надворешни лица од Стопански комори, така натаки. И ние одиме по планот за активности од дадената стратегија. Меѓутоа, моја идеја беше дека сепак ние имаме таа една генерална стратегија каде што имаме офатено некои од темите, но дека треба да одиме со сега развој на подстратегии, тоа е стратегии за дадените, да, за дадените теми. Понасочено. И така Министерството за економија испадна со стратегија за развој на руралниот туризам лани, која што се рафинира сега и веќе влегува период на активности, кога треба веќе активности, што се зацртани со таа стратегија да ги преземеме. А од друга страна пак агенцијата изработи една стратегија за развој на здравствениот туризам. Здравствениот туризам исто така е една од 16 теми. Да. Е сега, идејата моја беше да во идниот период можеме да направиме подстратегии за секоја една од 16 теми. Нема да имаме буџет оваа година за сите тие, но сум сигурен дека ќе направиме неколку такви подстратегии и се надевам дека таа моја идеја ќе излезе на површина и дека ќе биде одобрено да се направат сите 16 подстратегии за после да влеземе во реализација на тие сите 16 и да ги подигаме, затоа што сите тие теми што ги анализиравме си имаат можности во Македонија. Еве да речеме, една тема е детскиот туризам. Значи, детскиот туризам, вие се сеќавате сигурно колку по беше развиен во некое минато време. Додека сега е западната. Значи, тука треба да работиме. Македонија, како питома земја, со големо срце гостоприливо, е убава земја за децата да дојдат кај нас. Дали се тоа од Русија деца, дали се тоа од Украина, дали се тоа од Западна Европа, дали се од Бугарија, дали се од Србија, дали се од Ексигославија, не е битно. Значи, имаме можности во детскиот туризам што треба да ги развиеме. Здравствено, ќе го спомнав, така натаки. Значи, во сите тие 16 теми имаме големи можности и затоа сум многу голем оптимиста дека можеме да грабиме напред со брзи чекори. Но потребни ни се јасни цели и визии за тоа каде треба да бидеме, што мислам дека ги имаме. Ова ми се виде интересно со детскиот туризам што ме подсетивте, затоа што навистина порано и моите деца додека беа помали, ние постојано примавме гости, деца од некои дури и многу далечни земји. Тоа навистина функционираше така и мислам дека е интересна можност. Оти, веројатно, ако некој на млади години се запознае со некоја земја, ако доживее нешто убаво, таа ќе му остане во сеќавање и понатака ќе сака да ја посети. Токму така. Тоа е нешто идејата, како инвестирање во иднината. Тоа е инвестирање во иднината и баш го ја погодивте поентата со тој детски туризам и затоа мислам дека е битен и затоа и го издвојуваме како посебна точка. Како посебен туризам.
Добро, еве, една од надлежностите или од задачите на Агенцијата за промоција и подршка на туризмот е и привлекувањето на инвестиции во туризмот. Тука предпоставувам станува збор како за домашни, така и за странски. Каква е состојбата на овој план? Еве, колку има можности Агенцијата, да речеме, да соработува со граѓани кои што би биле вклучени во реализација на тој туризам? Нели вообичаено е некаде во светот оние производи што ги прават домакинките, што се дел од традицијата, да бидат многу застапен туристички производ и многу атрактивен за посетителите. Колку е направено и колку се работи тука на тоа кај нас? Значи, пита подвршник, да речеме, или некој такви работи. Пак тука неколку работи закатнавте во оваа прашање. Значи, сето тоа спаѓа во оној вториот дел за кој се грижи агенцијата, тоа е поддршката на развојот на туризмот. Е сега, што тоа значи? Еве ќе кажам еден пример што го буткаме. Колку автокампови има во Македонија? Наградно прашање ова. Ќе ми кажете малку. Веројатно малку функционираат, не знам. А, од друга страна, европјаните пред се, од Западна Европа, сакаат се повеќе и повеќе да бидат во дел од природата. И многу голем број од нив оди на патување како кампери. Нели, сега има модерни овие возила, да. Цела куќа е во возилото. Така, така. Се повеќе трендот е натаму. И ние гледаме дека, го гледаме тој тренд, и лани јас негде во септември му предложив на премиерот дека ние мораме да донесеме еден закон за автокампови и да го потурниме стварањето на автокамповите во Македонија. Моја идеја е дека буквално во секоја општина треба да имаме автокамп, и не само тоа, доку и во секое интересно село, во секоја излетничка локација или во секоја туристички интересна локација треба да имаме автокамп. На Комитет за туризам, значи ја кажа таа идеја, беше прифатена, донесен е закон за автокампови, агенцијата е, во надлежност е на агенцијата, ја сега стварам тим кој ќе работи на тоа, и веќе починјаме од вчера, веќе починјаме и на терен. Значи, одиме, ги чекаме да поминат локалните избори, оти мораме тесно да се работуваме со градоначалниците, за да се направат автокампови. Е сега, кој да ги направи? Многу често, на жалост, во Македонија викаме државата да направи ова, државата, ова, државата, ова, не државата. Мојата идеја е дека ние сме тука да им овозможиме. Има еден куп млади луѓе кои што имаат завршено економски факултет, имаат завршено географија, имаат завршено туризам и така натаки. Ало, деца, дајте инвестирајте во автокампови. Тоа е мојата порака. Значи, а ние сме тука да им помогнеме. Да, и да, значи, се обезбедат услови, она што идејата е да се одговорност на државата, нели? Во прв момент да се утврдат кои се интересните локации во секоја. Еве, ајде ги земеме селата под Пелистер. Тоа се многу интересни села. Во секое село треба да има автокамп. Колку има невработени во Битола што имаат завршено туризам? Нека се удржат во тројки, нека направат бизнес план и ајде да видиме кај ќе бидат и автокампови. Е, кога ќе имаме толку автокампови, тек тогаш јас сум во можност да одам надвор на специализираните саеми за кампери, да, и да се промовирам Македонија. Бидејќи ако немате автокампови, што да им нудите на тие камперите? Да им кажувате дека многу убав е националниот парк Пелистер? Да, убав е, ама како да дојдам таму? Каде да спијам? Во хотел? Не, јас сум кампер. Значи, мораме да имаме кампови. Е, сега. Јас се надевам дека година од сега ќе имаме најмалку 30-40 автокампови, нови зборам, а дека за година и пол од сега, значи во 2015, на 1 јануари, се надевам да имаме буквално во секоја општина автокампови. Ако го имаме тоа, 2015 година одиме на саемот во есен, во јануари, каде што ќе рекламираме Македонија, ќе ги рекламираме сите автокампови. Значи, ќе направиме брошура со сите автокампови, што значи, за предприемачите, за тие што ќе вложат во автокампови, државата ќе им овозможи бесплатна промоција таму, за да се успее во тој производ. Е, сега, кога ќе дојдат тие туристи, тие ќе ја пробат и питате подвршник, така? Така е. Оно што ви го кажете во вашето прашање. Ќе купат, значи, и македонски домати. Ќе испијат и некој винце. И винце, точно. Така, ќе платат и карта во, еве да кажеме, во Битол, во археолошкото на Джалиште, таму ќе влезат, ќе влезници ќе си платат. Така, нели?
Значи, ќе отидат и на некој настан и така натаки и така натаки. Така тоа се си влече. Што е интересно кај камперите? Версус другите туристи. Камперите остануваат месец дена. Да. А другите туристи не се нас не се, имаме кружни тури од 1, 2, 3 дена кои што поминуваат низ Балканот или имаме најмногу 7 дена оние што доаѓаат со чартери. Камперите остануваат и по месец дена. Ако вие има возможите да одат од село во село со кампови, оние ќе бидат месец дена. Колку пари ќе остават во Македонија? Многу повеќе. Значи, затоа ние го работиме тоа, го препознавме како една значајна работа и одиме кон поддршка на тоа и се надевам дека оваа емисија ќе слушнат многу млади дечки кои што во моментот бараат работа од разните партии на власт. Немојте да барате работа, работата е пред вас. Створете нешто млади. Тоа е мојата порака во тој дел. Е сега, уште една работа да ви кажам во промоцијата пред да поминем на оно што им прашате за инвестициите. Значи, иако и ова беше за инвестирање, нели? Така, младите точно, инвестират така. Во автокамповите, значи има потребни се многу мали инвестиции, не се потребни многу големи инвестиции. Еден проект, два проекта всушност што ги работиме во делот на поддршката е маркирање и мапирање на планинарски патеки и маркирање и мапирање на велосипедски маунтбайкинг патеки. Значи, во моментот е одобрено на влада и од програмата за рурален развој имаме добиено 25 милиони денари, а плюс одвојуваме и од буџетот на агенцијата за проектот на планинарски патеки конкретно. Значи, че имаме можност оваа година да маркираме 200 планинарски патеки. И во оваа насока ние соработуваме со Федерацијата на планинарски спортови и со негде не цели 70 клубови планинарски. Идејата е на секоја планина во Македонија да имаме маркирана патека, патеки, маркирани патеки на секоја планина, со јасни табли од каде почиња, каде завршува и каде води. Ја, значи табли, значи означена добро. А од друга страна да имаме и водич, принтан водич, на кој што буквално сите 200 патеки ќе ги имаме, со мапа на патеката, со објаснување за патеката и со кратка приказна за патеката. И истиот тој водич да го имаме и електронски за на iPhone, значи iOS, оперативен систем, Windows 7 и Android, на Android платформа. Така да, кога ќе дојде еден турист кој што сака активности во планина, он си има водич и може да оди на која што сака планина. А, интересното е дека имаме повеќе врвови над 2000 метра од колку Словенија. Да. Ај сега да ви кажам нешто друго. Ни словенските планинарски домови лани имаше повеќе туристи од колку во цела Македонија. Да. Словенските планинарски домови, само планинарските домови, има повеќе ночевања од колку сите хотели во Македонија заедно. А ние имаме повеќе врвови од Словенија. Да, повеќе природни повече. Можности. Да, повече. Е сега, овој проект со маркирање и мапирање на патеките е само старт. Во исто време гураме едно барање на Планинарската федерација за значи, планинарските домови, што се многу битни, и сакаме да дојдеме до момент да оваа година веќе имаме закон, да донесеме закон, се надеваме дека ќе гуриме тоа во права насока, да имаме закон за планинарски водичи, планинарски патеки и планинарски домови. За да ја регулираме таа област и да ја дадеме можност да се развива. И сега, ако оваа година ги направиме тие две работи, значи, кои имаме законот, ги имаме на лице место патеките, го имаме водичот, потоа да влеземе во лиценцирање на водичи и веќе во 2014 и 2015 да влеземе преку програма за рурален развој, да влеземе во инвестиција во планинарски домови. И ајде да си даваме задача 2016 година да имаме повеќе ночевање во планинарски домови отколку словенците. Значи, тоа е исто така еден возбудлив и голема работа, кој што, значи, еден проект кој што може да донесе значајна разлика во Македонија. Значајна. Замислите колко вработување тоа ќе донесе. Но, да, е сега, исто е и со маунтбайкинг, но тоа е релативно понов спорт од планинарењето.
и во Македонија не е толку заживен, така што проблемите не се што нема толку многу маунтбайкинг клубови, а од друга страна и оваа година не успеевме да обезбедиме доволно средства, но ќе почнеме и со тоа, ќе почнеме со таа активност, можеби оваа година со едно 30 до 40 патеки обележување само нивно, а во 2014 веќе да имаме средства од програмата за рурален развој, се надевам да ќе ни бидат одобрени, затоа што тоа е во рацете на Министерството за земјоделие, значи да го направим истото што и со пленарските патеки. Тие два проекти, ако не успеат, тоа е голема работа. Ако го додадам на тоа и автокамповите, ние ќе видиме зголемување на бројот на туристите во така двоцифрено, не со единица напред. Секако дека мора да успе ако се има желба, ако се има стратегија, ако се работи посветено на тој план, јас мислам дека резултатите можеби нема да бидат одеднаш, не знам какви, меѓутоа мора да дојдат. Мислам дека се тоа, јас секогаш кога гледам проектите што се на маса и идеите за различните проекти, одам кон тоа да селектирам три проекти кои што ќе имат најголем импакт, кои што имат најголем потенцијал. А овие другите проекти, нели, ќе ги работиме, но фокусот ни е на овие три што ви кажам. За потоа, шифт да направам на еден четврт проект, кој што, доколку овие се изработат, кој што исто така може да има големо влијание на развојот. Јас го викам електронски пазар. Значи, изнајми викендица, изнајми стан. Вазите, колку викендици имаме на Шапка, да, Маврово, стојат празни, главно, во Охридско, Беровско, на Тиквешко езеро, не знам каде се низ Македонија. Кои што ги користат фамилиите што ги имаат, ги користат нивни пријатели, но многу голем дел од годината стојат празни. Исто е и со становите кои што можеби ги имаме во Охрид или во Дојран или на туристичките места. Значи, па и во Скопје. Значи, идејата е да на еден електронски пазар, на една платформа, ја собереме цела таа понуда, за да може некој, па и домашен туриста, но и странски туриста, онлайн да каже, окей, јас сакам да дојдам во Македонија и сакам да одам на национален парк, но не сакам да бидам во хотел и не сум кампер. Онлайн си букира, ги гледа сликите од дадена вила, например, во Маврово, ја букира таа вила во Маврово, дојаѓа во Маврово, клучеите во туристичкиот информативен центар го чекаат, си оди во таа вила, а платил унапред. Знаете што е интересно? Над 40.000 кревети имаме во викендици и во станове, што сега ние не ги користиме како капацитет. 40.000 кревети. Значи, можеме да прочунаме... Повеќе колку што има во хотелите, му доаѓа тоа. Во хотелите има 23 до 25.000. А овде има над 40.000 кревети. Така да тие 40.000 кревети нас ни се инвестиција кој што во моментот не ни носи пари. Треба да бидеме паметни како да ги однесеме тие на пазар и како да ги промовираме тој пазар. Значи, тоа е мојот голем проект. И мислам дека ќе успееме. Значи, имаме модел. Не измислуваме топла вода. Значи, имаме еден модел што функционира. Поготово тоа сум го видел во Полска. Аз често одам во Полска и таму секогаш го користам тој нивни електронски пазар, кај што нам во хотел во многу подобри услови. Одседнувам за многу помали пари. И во соседството функционира, да речеме, не само. Значи, тоа е идејата тука да го заживееме. Тоа е огромна инвестиција што имат направено македонците и не државата или било кого во овој момент не го чини ништо, освен да го промовира освен тој начин, да го открие. Да го направиме. Системот не е лесно да се направи, затоа што имате тука, во овој проект има два елементи. Едниот е клик, другиот е брик, така да се изразам на англиски. Значи, едниот е кликање и е интернет дел, а но другиот е оно што значи кај ќе бидат клучевите, кој ќе ги чисти тие вили, кој ќе биде задолжен за давање на тоа, кој ќе, значи, да, треба една организација. Сега, тука идејата е следната, значи, идејата е дека секако во оние општини што се декларираат како туристички центри во Македонија, дека секако општините, па и град Скопје, во иднина се повеќе ќе се отвараат туристички информативни центри.
И тоа би требало да биде работа на локалната самоуправа, значи на локалниот, на градоначалникот во некој град треба да му текне дека треба да има туристички информативен центар. Прашањето е како да ги финансира тие тројца дечки што ќе бидат внатре. Mm-hmm. Еве му солуција. Ајде да го кажеме Берово. И да кажеме дека Берово има 500 до 1000 вили. Еве 500 нека бидат. Така? Еден информативен центар во кој што работат од 3 до 5 дечки. Клучевите од вилите се таму. Има подпишено осигурување, mm-hmm. има подпишено договор за доверливост децата и така натаму, значи клучевите се тука. Јас сум странец, сакам да го дознам Беро, агенцијата ми го испромовирала, одам онлайн, ја бирам вилата, така, и кликам, викам, че одам во вила Петре. И плачам муна пред 7 дена, нели, со картичка. Добивам упатство дека треба да дојдам во локалниот туристички информативен центар, дојаѓам во центарот на Битола, дечките ме чекаат, знаат веќе дека ќе стигнам во 11 часот предплодне, ме чекаат, клучеите ме чекаат, ми објаснуваат како да дојдам до вилата, си одам во вилата. Значи има дел што е онлайн и дел што е офлайн, значи реално. Си одам по 7 дена, ги оставам клучеите, некој треба да дојде да исчисти таа вила после мене за веќе наредниот да дојде. Така да не е лесно тоа да се направи, комплексен е проектот. И има инволвираност од повеќе страни. Значи има инволвираност и од агенцијата, и од локалната самоуправа, но и од луѓето кои што ги имаат вилите. Значи треба и нив да му се рекламира оваа идеја, да се привлечат, mm-hmm. да ги дадат клучевите, т.е. да потпишат договор. Локалната самоуправа треба да го спознае концептот, да види колку можност им да дава тој концепт и така натака, така натака. Но го имаме цело во глава, го имаме на папир, така да ќе го спроведиме. Во принцип е можно да се реализира. Господине Трајков, еве, многу работи кажавте, претпоставувам дека би можеле колку што говоревме, уште толку да говориме на оваа тема. Туризмот е навистина широка и интересна тема. Во оваа пригода јас би сакала да ви се заблагодарам за вашето учество во програмава. Ви посакувам многу успех во работата и лично вам и на агенцијата и на сите фактори во држава кои што се инволвирани во развојот на туризмот. И еве уште сега ќе ве поканам во некоја следна пригода да видиме што од ова што го кажавте се реализирало во практика. Ви благодарам уште што ме поканивте и што ми дадовте можност да објаснам што на вашите слушатели што работи агенцијата и со какви проекти возбудли имаме, нели, кај нас. Се надевам дека моите апели до младите луѓе во Македонија ќе стигнат, па ќе почнат да размислуваат да инвестираат во туризмот. А ви стоам секогаш на располагање за пак да се сретнеме и да поразговараме до кај сме и што имаме ново. Благодарам уште еднаш. Почитувани слушатели, во изминатите минути од програмава, мој гостин во студиото и соговорник во програмата беше господин Јордан Трајков, директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република